Многу пациенти, малку специјалисти. Здравствените домови на мака да обезбедат специјалистички тимови за проектот Мој специјалист. Секоја сабота во месецот доаѓа ортопед и доаѓа уролог. Во моментот кај нас доаѓаат доктор Зоран Шишков како ортопед и доктор Венцо Шопов како уролог од Клиничка болница Штип. Во Делчевскиот здравствен дом дневно кај ортопедот и урологот се прегледуваат и по 40-тина пациенти. Интересот е многу голем. Закажуваме на мој термин по 15 пациенти кај ортопедот на 15 минути. Земаме во предвид, бидејќи тој прави и ехо на малите дечиња на колковите. На урологот се на 10 минути, кај него закажуваме по 20 прегледи. За да се избегнат гужвите, од здравствениот дом апелираат за почитување на мој термин. Јас би апелирала до нашите пациенти, не мора да се брзаат, тоа се сепак хронични болни, не е нешто што изискува итен преглед, така да сите ќе дојдат на ред, бидејќи ќе има секоја сабота. Кај ортопедот за почеток да им дадат предност на мајките со малите дечиња. Што значат за пациентите овие специјалистички прегледи? Тоа е прекрасно. Му благодарам на тоа што го направи, како прво. Не само ја, него сите треба да му бидеме благодарни. Тоа е една добра работа што треба да одат пациентите надоле. Тука си завршат работа. Епа да, за Штип се одеше секој за контрола и сеа е убаво така што ќе има тука ортопед. Од здравствениот дом информираат дека освен ортопед и уролог кои ќе доаѓаат секоја сабота, во здравствениот дом можат да се закажуваат прегледи кај пулмолог, а доколку се појави потреба и за друга специјалност, листата на специјалисти кои ќе доаѓаат во Делчево ќе биде проширена.